Виничката гимназија „Ванчо Прке“ денеска беше домаќин на завршниот турнир во машки ракомет за средните училишта во Македонија. На овој турнир учествуваат шест екипи од цела Македонија, две од западниот дел, две од скопскиот регион, две од источниот дел. Од западниот регион ги претставуваат екипите на АРР Ричко од Прилеп, Мирче Ацев Прилеп, потоа од Скопје две екипи, Васил Антевски Дрен и Средното физкултурно Мама Брицо, и од источниот дел Кочо Рацин Свети Николе и домаќинот Ванчо Прке Виница. За фаворити во финалето важат домаќините, односно ракометарите на училиштето Ванчо Прке. Најбитен е последниот натпревар, каде фактички финале помеѓу екипите на Мама Брицо од Скопје и домаќинот Ванчо Прке. Двете екипи имаат по четири победи, фактички ќе се одлучува победникот на турнирот. За победникот следуваат дипломи и пекари и камп на најдобрите претставници, дел од екипите. Овие спортски натпревари се во организација на Федерацијата за училишен спорт на Македонија и општинските сојузи на училишни спортови.